170 верници од исламска вероисповед се пријавиле во Центарот за јавно здравје дека ќе одат на Аджилак во Мека. На 25 август овој месец е првиот ден од дневното патување за празникот Курбан Байрам. Од Центарот за јавно здравје со препораки да внимаваат на здравјето, секоја промена да ја пријават на докторот кој доаѓа со нив. Посебно внимателни да се повозрасните луѓе. Они и си примаат вакцина, значи против менингит, која ги заштитува 3 години. Обично они доаѓаат, ги анкетираме, зимаме податоци, име, презиме, значи година на раѓање, све, им даваме флаери и се вакцинираат. Вакцината се припишува во здравствен картон што е меѓународен, што значи важи за сите места. Врз основа на тој картон се гледа дека тој е заштитен. Меѓутоа има и превентивни препораки што им ги доделуваме. Во нив пишува како они да се заштитат, да се обликуваат со долги ракави, со светли алишта. Минатата година во градовите Мека и Медина не се пријавени случаи на маларија. Посебно внимателни да бидат со храната и водата за пиење. Они кои се враќаат, пак зимаат решение од министер, значи од инспекција на граничен премин, и со тоа решение се јавуваат пак и нас на контрола. Случајно кој некој е има симптоми на болеста, тогаш продолжува ликување во неинфективна клиника. Овие земји се интересни за посетителите пред се поради животните што ги нема кај нас. Докторите апелираат посебно да бидат внимателни со контакт со камили и да не посетуваат фарми со животни, да не пијат непастеризирано млеко од камила и да не јадат недоволно термички обработено месо.